Извештајот на Европската комисија потврдува дека и покрај опструкциите на ДПМНЕ и Мицковски, Македонија продолжи да ги исполнува условите за продолжување на преговорите за членство во Европската Унија. Прогрес имаме во 81% од поглавијата, а назадување нема во ниту едно поглавје. Во однос на подготвеност на поглавијата, во 90% сме со соодветно ниво на подготвеност, рекоа денес од СДСМ. За разлика од катастрофалните извештаи во време на ДПМНЕ за заробена држава, мешање на партијата и државата и бројни сегменти со назадување со години наназад, имаме драстичен напредок. Европската комисија, почитувани, посочува дека главни кочничари на напредокот се Мицкоски, ДПМНЕ и Левица. Поразително за ДПМНЕ е тоа што во овој извештај на Европската комисија стои дека главната опозициска партија ВМРО-ДПМНЕ активно ја блокираше парламентарната работа, што беше значајна пречка за напредок. Страна 10 од извештајот. Почитувани, освен извештајот, многу значајно за нас е и објавениот план за раст на економиите на Западен Балкан од страна на Европската Унија. За прв пат имаме резервирани пари за реформите, од кои 1 милијарда евра се на располагање за Северна Македонија. Сега може да користиме привилегии и можности од зачленувањето во Европската Унија пред време, односно додека траат преговорите, како што баравме.